nașin, nașin, se de mir. Săpcăm zora, poga zori, se de mir. Zasite deța, da bine sonțe, da bine ljubov, neka bine zjaj. Da bine copneș, da bine zvezdi, da bine prolet, biće cveten mar. Zasite deța, da bine sonțe, da bine ljubov, neka bine zjaj. Da bine copneș, da bine zvezdi, da bine prolet, biće cveten mar. Бележива недела на детето, на каков начин основното училиште Кочо Рацин започна со активностите еве денеска, навистина е многу раздвижено, но цела недела ќе имате одредени настани, а круната на сето тоа е па во понеделник. Ајде да ни кажете нешто повеќе. Значи, основно во училиште Кочо Рацин со помош на родители, децава и наставниците, буквално цела недела имаме активности. Вчера имавме избор на училишни заедница. Денеска е настанок денешен, кој што е одбележување на неделата на детето со врзување на патики од прво до трето одделение и шлирање на патики четврто и петто одделение. Во среда имаме избор на парламентот. Четврток ни е предвиден, бидејќи е и денот на учителот, малце и децава да се почувствуваат како наставници, така да ќе бидат заменети часовите, да ги одржуваат ученици. Значи, за петок имаме организирано прием на децата во детската организација. Но она што ќе се случува во понеделник е... понеделник е шлагот на сето тоа. Значи, понеделник имаме интегриран ден, каде што тука се вклучени и обштината. Имавме помош за и од Кофи Ангел, то морам да го спомнам и да им се заблагодарам. Исто така ќе има интегриран дел од прво одделение па до девето одделение. Секој актив си имаат посебна активност мислено. Во 9:30 ни почнува академијата, каде што ќе бидат присутни градоначалникот, советници, поканетени се гости од сите училишта. И еден сат ќе биде академијата, после тоа започнуваат активностите по активи. Настанот ќе се одржува на могилата на непобедените. Да. Што е поводот за организација на такво нешто? Значи, поводот е 11 октомври, денот на македонското востание. Значи, по повод на неделата на детето, основното училиште Кочо Рацин организираше натпревар во една од најбараните вештини од прво до петто одделение, врзување врвки на патики, сме поделени во две категории, ученици од прво до трето одделение и четврто и петто. Прво, второ, трето врзуваат, додека четврто и петто одделение шнираат и врзуваат. Ова е само дел од активностите кои нашето училиште ќе ги реализира во текот на ова недела на детето. Како дојде до настанот? Мислам до идејата за настанот. Па идејата дојде од она што ние наша секојдневна активност, значи врзување врвки. Ние апелираме нонстоп дека треба да се научат да се врза, меѓутоа лепенките ни се силна конкуренција, па сакавме еве малку да поттикнеме и самите ние да таа вештина ја добијат на одреден начин. Како ве интересот, има и родители, има да, и баби и дедовци? Да, многу добар е одзивот, имаме родители, баби и дедовци, сите одделенија се тука, сите ученици се надпреварува и е забавно во секој случај. Дали ќе има во текот на овој ден надпревари од страна на родителите? Да, да, значи чекаме да заврши надпреварачкиот дел, потоа наставниците со родителите имаат веќе закажен термин за спортски надпревари, па како што ги бодреа до сега учениците, сега малку тие нас ќе не бодреат.